Како се викаш? Виолца. Зашто си дојдена тука? Ти го извадија забчето? Да. Ти болеше? Не. Не се плашиш од заба? Не. Браво. Кажи ми, ти како се викаш, Мишо? Бојан. Зашто си дојден тука? Зашто за да ми го прават забот. Ти е страв? Не. Како се викаш? Софија. Ти е страв од заба? Не. Браво. И Душо, како се викаш? Елена. Зашто си дојдена тука? За забот да ми го поправат. Ти е страв? Не. Не те боли? Не. Кажи ми, ти како се викаш? Александар. Зашто си дојден тука? За да ми го извадат забот. Ти е страв? Не. Уопшто не се плашиш? Ич. Браво. Кога станува збор за стоматолошката наука, најнапред треба да спомениме нешто во врска со историјатот на таа медицинска дисциплина. Позната е храмовата медицина, која што воглавно била активност на свештениците, кои што успевале да се спротивстават, покушавале да се спротивстават на болестите кои што при тоа се јавувале, но тоа го правеле од чиста емпирија, на нестручен начин, бидејќи фактички тие биле лекари за све. Но сепак за една потемелна и позаснована медицина на научни факти може да зборуваме со појавата на Аристотеловата школа во Стара Грција, каде што здравјето на луѓето било ставено на ниво на култ. При тоа Аристотел, меѓу другите медицински испитувања, дал и прецизни анатомски податоци за забите, а исто така зборува за начинот на настанувањето на расипувањето на забите, забниот кариес, кој што вели, меѓу другото, дека тоа е резултат на паразитно разлагање на тврдите забни субстанции. Во средниот век, познат како мрачен век или мрачен период, доаѓа до стагнација на сите научни дисциплини, а со тоа и на медицинската наука. Но потоа доаѓа еден посветол период, период со широки возможности за научно активно делување, а тоа е Ренесансата. Тогаш почнуваат за прв пат да се изработуваат и првите вештачки заби, забни протези, кои што имале за цел да ги надоместат изгубените природни заби. Француската револуција и периодот по неа е период во кој што почнуваат да се развива медицинската наука, а во склопот на медицинските, редовните медицински факултети почнуваат да се школуваат кадри, лекари, кои што со завршувањето на факултетот добивале диплома на забен лекар. Во 1728 година Пиер Фошар, француски хирург, го издава своето капитално дело за настанокот на оболувањето на кариесот на забите, терапијата и протетското надокнадување на изгубените заби. Со што тој станал и основоположител на стоматолошката наука. Од тогаш па наваму, стоматолошката наука се развива со брзо темпо, со брзи чекори, така да таа успеала да во себе ги интегрира сите останати научни достигнувања во другите научни дисциплини, со што денеска може слободно да зборуваме за современа стоматолошка наука, која што, за разлика од првобитните забни лекари, кои што главна цел им била да ги екстрахираат забите, се повеќе акцент дава на превентивното делување, кој што има за цел да се спречи појавата на забниот кариес, а доколку дојде до тоа, тогаш на најдобар, најсовремен и најстручен начин да ги решава проблемите од таа област. Заболекар сакам да ординирам, да им помагам на луѓето да интервенирам, да ги утешам в неволја, да ги смирам. нивните болни заби да ги санирам. Татко ми ме праќаше за кардиолог, а мајка ми за лекар гинеколог. Брат ми дипломираше за физиолог, но јас ќе студирам за стоматолог, стоматолог. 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 Сакам, сакам, сакам да сум стоматолог. Сакам, сакам, сакам да сум стоматолог. Лекарската професија е хумана. Секој лекар има морална обврска да се стави во служба на хуманоста, да се грижи за здравјето на луѓето, за здравјето на своите пациенти. Таа е и привлечна професија. Меѓутоа, мораме да знаеме и тоа дека лекарското звање бара голема пожртвуваност, многу учење, многу работа, многу труд, многу непроспиени ноќи и многу одрекувања, а пред се многу љубов за луѓето, многу љубов за науката. Зашто секој оној кој што не е способен за таа љубов, кој што не е способен за тие и не е спремен за сите тие одрекувања, не ќе биде никогаш добар лекар. А што е уште потешко за него, не ќе биде среќен како лекар. Веројатно има и голема вистина во она што е кажано, дека само добар човек може да биде и добар лекар. Но, како се станува лекар? По завршувањето на средното училиште и завршување на медицински, односно стоматолошки факултет, чии студии траат 5 години, се стекнува звањето лекар, односно звањето лекар стоматолог. А сега да се задржиме на стоматологијата како наука, како професија, како животен позив. Некогаш гранка на медицината, денеска стоматологијата претставува самостојна наука која се занимава со проучувањето на физиолошките, односно патолошките состојби на устата и забите кај луѓето. Потребата на пациентите да им се пружи најадекватна стручна помош довело до тоа да со време во стоматологијата се издвојат и формираат посебни специјалности кои опфаќаат и изучуваат одделни специфични подрачја на стоматологијата. Така денеска постојат следните стоматолошки специјалности: детска и превентивна стоматологија, ортодонција, болести на устата и забите, стоматолошка протетика, орална хирургија и максилофацијална хирургија. Детската стоматологија е една од специјалностите на стоматологијата, која се занимава со проучување на физиолошките, односно нормални, и патолошки состојби на устата и забите кај децата. Пациенти кои што опфаќа детската стоматологија, тоа се деца од најмала возраст па до 17 години. Кога велиме најмала возраст, се мисли и на децата до пред една година, што значи веќе од раѓањето детето станува наш пациент. Драги деца, за здравјето на вашите заби се грижи лекарот стоматолог, специјалист по детска и превентивна стоматологија, педодонтот. За да се стане специјалист по детска и превентивна стоматологија, треба да се заврши специјализација по детска стоматологија, која што трае 3 години. Меѓутоа, со тоа што сте станале специјалист по детска и превентивна стоматологија, не значи дека сте завршиле и со нејзиното изучување. Потребно е да се следат новите сознанија од таа област, како во земјата, така и во светот, за да би можеле да се постојано збогатуваме со нови и нови сознанија, како би можеле успешно да ја вршиме својата работа. И уште нешто, секој лекар кој што има за цел да се бави со лекување на деца, независно од тоа дали со лекување на нивните заби или уопште да се грижи за нивното здравје, во прв ред треба да поседува голема љубов за тие деца. Понекогаш некој заб ќе пломбирам, друг ќе пресадувам, ќе трансплантирам. Често ќе премачкувам, ќе импрегнирам. но најчесто по забите ќе перкутирам. Некој ќе се школува за микробиолог, друг ќе стане оториноларинголог, трет ќе изучи за имунолог, а јас ќе студирам за стоматолог, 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 стоматолог. Сакам, сакам, сакам да сум стоматолог. Сакам, сакам, сакам да сум стоматолог. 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 Дечјата стоматологија, од една страна, се занимава со терапија, тоест лекување на заболени заби и уста, а од друга страна се занимава со превентива, при која се служи со разни методи и средства за спречување на појава на кариес на забите и за спречување на забелување на устата. Освен правилната исхрана, хигиена и употреба на средства кои содржат флуор, потребно е секое дете еднаш годишно да го посети стоматологот, при што освен преглед и санација на заби би добил и корисни совети за правилно одржување на здрави и убави заби. Драги деца, сега ќе ви покажам како правилно се чистат забите. На сува и чиста четкичка се нанесува забна паста и се почнува од горните, сеедно или долни заби, од последната група на заби. Четката се мести на 45 степени, под 45 степени на забните површини и секогаш се влече од забното месо према доле. Тие покрети се повторуваат пет до шест пати и при што се опфаќаат три до четири заби. Потоа се преаѓа на следните три до четири заби, се додека дојдете до соседната, спротивната страна на забите. Потоа, од внатрешната страна забите се чистат така што четката се става паралелно со оската на забот и се влече од забното место према гризната површина, повторувајќи го тоа неколку пати. Жвакалните површини се чистат на тој начин што со четката се влече паралелно со истите неколку пати напред-назад. Истото тоа го повторуваме и на долната вилица. Уште треба да ви кажам дека многу се штетни хоризонталните чистења на забите, затоа што храната, место да се отстрани од забните површини, се вметнува меѓу забите, каде што доаѓа до нејзино распаѓање и појава на кариес, или пак вметнување во забното место и нејзино оштетување. Ниту јадам, ниту пијам, има два-три дни. Не можам да заспијам, одвај стојам жив. Виорот ме однесе, се исушив ко даб. Образот ми натече, ме боли некој заб. Со кариес катниците ги влечкам еден век. Не бев смел јас на време да си барам лек. Лек, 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 лек. Оф, оф, докторе. Ле, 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 заболекаре. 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 Пулпитисот ме откорна, душа немам јас. Абцесот ме отепа, барам некој спас. Од столот се наежувам, на клештите сум слаб. Се плашам од екстракција, од вадење на заб. Но сега веќе доцна е за храброст или страв. Забите се чувале дур е глеџот здрав. Здрав, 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 здрав. Оф, оф, докторе. Ле, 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 заболекаре. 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 Оф, оф, Дали имате страх од стоматолог и стоматолошките интервенции, односно од пломбирање и вадење на заби? Ако ово прашање поставиме на децата во едно училиште, поголем дел од запрашаните ќе одговорат сигурно да, се плашиме, имаме страв. Ако исто ово прашање поставиме на возрасните во едно претпријатие или во една фабрика, сигурно поголем дел од вашите родители, од возрасните, ќе одговорат исто така со не. Па чак и оние кои рекле дека немат страв, дали е сигурно дека немат страв? Доволно е да влезете во стоматолошката амбуланта или да седнете на стоматолошкиот стол, ако срцето почне убрзано да ви чука или дланките ви станат одеднашка влажни од пота, тоа е сигурно дека имате страв. Према томе, можеме да кажеме дека стравот од стоматолог и стоматолошките интервенции е една масовна појава. Па што е то толку страшно? Што е то толку страшно да се сите плашат од стоматолог и стоматолошките интервенции? Па некогаш децата стварно било страшно. Забите се поправали на примитивен начин, со примитивни средства и од особи кои не били квалификувани за таква работа. Све до скоро можеме да кажеме дека главни специјалисти за вадење на заби били бербери. И нормално е дека бил присутен страв од такви интервенции. Али зашто денеска имаме страв? Денеска имаме супермодерни машини, имаме модерна апаратура, имаме анестетични средства кои овозможуваат безболно вадење и поправање на заби. Па сепак, и покрај сето тоа, пак стравот е присутен скоро кај сите, и возрасни и деца. Што е воопште страв? Страв е една нормална емоционална реакција која го прати човекот во неговиот живот од раѓањето, па можеме да кажеме до смртта. Детето пред да појде на стоматолог, многу пати има слушано од своето потесно семејство за стоматолог, за стоматолошките интервенции, за вадење, за поправање на заби и секој пат тука се претерува. И детето, слушајќи такви прикаски за страхотните догодавштини во стоматолошката пракса и со својата детска фантазија, а знаеме дека е таа итекако развиена и бујна, создават една претстава за оно што се прави во стоматолошка амбуланта. И нормално е, кога такво дете треба да оди кај стоматолог, дека оно однапред ќе има страв, иако не доживеало ништо страшно, односно нема никакво лично искуство. Али најчесто, на жалост, стравот потекнува од вашето лично стоматолошко искуство. А то значи дека при некоја поранешна посета сте доживеали нешто непријатно. То непријатно е најчесто болката. И зато кај децата стравот се јавува најчесто од очекување на болката или од самата болка. Исто тако, стравот потекнува од некои наши интервенции. Во нашата секојдневна стоматолошка пракса и стоматолошка делатност, во изведување на нашите стоматолошки интервенции, има низ моменти кои можат да создадат таква ситуација која ќе предизвикат стравот. На пример, во најнепопуларни наши интервенции секако е поправање на заби. Машините се секако едно од најнепопуларни, овај, делови од нашите интервенции, од кои децата итекако многу се плашат. Прво зато што самото поправање предизвикува извесна помала или појака болка, а второ зато што предизвикуваат еден звук, а тие звучните сензации кај некои деца создаваат изразит страв. Затим, стравот може да се јави од вадење на заби. Клешта, која не се толку страшна, на некои деца во моментот кога треба да вадат заби, итекако делуваат многу поголема него што се во стварност тие. Затим, инекциите кои ги даваме да би овозможили безболно поправање, а посебно вадење на заби, некои деца едноставно не можат да се присилат да го поднесат овај мал захват како би покасно било можно да се поправат и вадат заби без болки. Освен тоа, дали кога паднете, на пример, дечките кога играт фудбал, кога паднете ве боли, нормално ве боли. Кога играте брканица и паднете, колениците ви се исчукани, дали ве боли? Па ве боли. А дали сте се откажале од играта со топка? Не, сигурно не. Па зашто поради една мала болка, а болката е само во почеток мала, а покасно наравно не е толкава, зашто би се откажали од поправање на заби и зашто не би ги избегнали сите овие последици? Верувајте, секој стоматолог што работи со деца се труди да оние непријатни интервенции, та непријатност да ја сведе на минимум. И затоа, имајте доверба во својот стоматолог, поправајте ги забите на време, совладајте го стравот ако го имате, а најважно е доверба во стоматолог, затоа што е он чувар на вашите заби и на вашето здравје. Кога некој се чувствува лошо или главата од болка му пука, не треба да очајува. Лекарот и медицинската сестра се тука. Кога некој има грип или ангина, или пак се лишави, се шука, не треба да се грижи. Аптекарот и аптекарката се тука. Тука се околу нас, дење, ноќе, секој час. Здравствените работници хуманоста над се ги краси, искрено со сето срце носат мантил бел. Секој од нив подготвен е се да стори да те спаси, грижата за човекот е нивна прва цел. Кога некој прстот ќе го шине или нога скршил, па вика, пука, не треба да се плаши. Хирургот и болничарот се тука. Значи, дадена е мандибуларна анестезија. Колку време треба да чекаме за да биде готова анестезија? Треба да се чека 5 до 10 минути. Добро. А максималното дејство на анестезија е 1,5 до 2 часа, добро, меѓутоа најдобро е по 30 минути да се изврши интервенција. Добро. Кој инструментариум е потребен за да се изврши оваа интервенција? За оваа интервенција е потребна прво полуга, и тоа шлемер полуга. Добро. Потоа треба да... Една или две? Две, лева и десна. Добро. Потоа треба да земеме долна лева клешта за молари. Долна моларна клешта? Да, долна моларна. Добро. Пошто се работи за акутен периодонтит, дали треба да киретираме или? Пошто е акутен процес, киретажа не се врши, заради тоа што може да дојде до пропагација на инфекцијата. И вршиме само екстракција на забот и потоа вршиме тампонирање. Тоалета на раната и што треба да направиме на крајот на интервенцијата? Пошто е акутен периодонтит. Треба да ординираме антибиотици. Добро, без друго тоа, меѓутоа треба да поставиме и белоформ дрен. Да се изврши. Колку треба да остане дренот? Дренот треба да остане 24 часа, што значи дека од другиот ден треба пациентот. Јас сум примариус доктор Јанев, специјалист орален хирург, вработен на Клиниката за орална хирургија као асистент. Во моментот водам вежба на колегите од девети семестар, практична настава. Оралната хирургија е една специјалност која што се занимава со амбулантната стоматолошка хирургија и спаѓаат сите стоматохируршки интервенции од амбулантен тип. Секако дека прва интервенција и најчесто употребувана, искористувана, тоа е екстракцијата на забите, кои што студентите треба да ја совладат во овие три семестри колку што имаме. Специјалноста орална хирургија сум ја избрал заради тоа што третира хируршка интервенција во стоматологијата од ургентен тип. Одсекогаш сум имал желба да помогнем на пациентите, било да се тоа малечки дечиња или возрасни, и сметам дека не сум погрешил, така да со голема љубов ја водам и ќе ја водам и ќе ја обавувам понатаму. Кога некому пулсот му е слаб, а срцето отежнато му чука, не треба да се возбудува. Домашната посета и брзата помош се тука. Тука се околу нас, дење, ноќе, секој час. Здравствените работници хуманоста над се ги краси, Искрено со сето срце носат мантил бел. Секој од нив подготвен е се да стори да те спаси. Грижата за човекот е нивна прва цел. Јас сум примариус асистент доктор Христо Чолаков, работен на Клиниката за орална хирургија, со стаж скоро 22 години, конкретно на клиниката 8 години. Тренутно имам еден пациент, драги колеги и драги гледачи, најмлади, од возраст, на жалост, загрижувачки, која добива димензии загрижувачки, затоа што самиот факт, возраста на пациентот, ни кажува дека се работи за еден заб кој треба да се секира, и тоа шести заб, на жалост, вечен заб, кој е столб на централна оклузија и артикулација. Драги дечиња, наместо овој заб да служи многу години во чинот на жвакање, ние со тешко срце мораме да го екстрахираме, да го извадиме, затоа што тука настанало грешка или во совеста на родителот, односно не се превзеле мерки на време да се однесе тоа дете, да се спаси забот со некоја превентивна мерка, или затаила, односно била инсуфициентна превентивната стоматолошка, овај, служба на одредени школски амбуланти или други институции. Од овој аспект гледан случајот како дете кој ќе го изгуби вечниот заб, логички треба да се даде за понатаму, за во иднина, да се даде акцент, односно приоритет на детската превентивна стоматологија, се поретко да се среќаваме со таквија пациенти, најмлади, на жалост. Како препорака, да биде акционна мобилност на сите стоматолошки структури од превентивните забоздравни служби, со цел да се намали бројот на екстрахираните предвреме вечни заби кај овие возрасни пациенти наши, најмали, што резултира намалување на фреквенцата на кариесот и ефектуира намалување, растеретување на социјалните фондови. Затоа, во таа насока, од оваа место, мојата препорака е со активна санација од систематските прегледи во школите, колегите да се ангажираат процентот на пломбираните заби да биде што поголем и затоа, драги дечиња, да не ве најдете истата судбина, да седнете на таков стол кај нас при оралните хирурзи, превремено да се вади сталниот заб, ве молам за во иднина перманентно да бидете најдраги и најчести гости во нашите школски превентивни амбуланти, а како најважно да се на крај конечно избие тој страх од посета која е сврзана за посет, од стравот која е поврзана со посетата кај забен лекар. Затоа, за во иднина, стални гости во забните амбуланти школски.